Објект стар преку 100 години во кој била сместена пилана во Берово рано утринава изгоре до темел. Три противпожарни екипи не успеале да го спасат поради брзината на ширењето на огнот и запалливиот и лесно горлив материјал кој се наоѓал во пиланата. Ние кога пристигнавме таму, целиот кров беше паднат. Доста горлив материјал има складирано таму во самиот објект. Ние интервениравме со три противпожарни возила и шест лица вработени во територијалната противпожарна единица. Објектот за некаде околу од 15 до 4, 3:45, до 5 часот беше локализиран, околу 7 саатот ликвидиран. Само објектот кој беше зафатен од пожарот, пошто во касна фаза е виден, само тоа е изгорено, инаку другите придружни објекти, помошни објекти кои се во кругот на пиланата се спасени сите. Објектот се наоѓа во густо населено место, но за среќа спречено е ширење на огнот на околните објекти. Засега не е утврдена причината за пожарот, но сопствениците бројат огромна материјална штета зашто изгореле машините и целокупниот репроматеријал. Големи штети има и во фабрика во Виница, каде изгоре печка за производство на кондиторски производи. Во нејзиното гаснење учествувале три противпожарни возила со седум пожарникари, што е причина за брза локализација на пожарот.